На медиумите, штувани граѓани на Општина Кумана. Денеска и официјално ќе заврши кампањата за овие предвремени парламентарни избори. Поминавме многу работи заедно. Доаѓа моментот на вашата одлука. Ја користам оваа прилика да во име на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и целата здружена опозиција ве повикам во недела на 11 декември да излезете масовно на избори и да ја дадете вашата подршка на она што значи план за живот во Република Македонија. На бројот 4 и носителот на нашата листа на кандидати за пратеници, господинот Оливер Спасовски. Со тоа ќе отворите нова можност и нова страна во Република Македонија. Дозволете ни заедно со вас да пишуваме современата и позитивната историја на Република Македонија. Поштувани, одлуката е ваша, наше е да испорачаме понуда. Се надеваме на вашата подршка и воруваме во еднината првенствено на младите луѓе во Република Македонија. Благодарам.